Општина Кочани на крајот од оваа работна недела ќе ја реализира втората форумска сесија со граѓаните во рамки на програмата за подобрување на работата на Општинскиот совет, а што се спроведува во неколку општини низ целата држава. На првата од планираните четири работни средби беа представени целите на проектот за јакнување на општинските совети, со кои треба да им се овозможи директно учество на граѓаните во процесот на донесување одлуки на локално ниво. Учесниците на втората форумска сесија ќе имаат можност да се запознаат детално и да дискутираат за разработените проектни идеи што произлегоа од првата сесија, односно за концептите за предлог проекти. Од предложените концепти, оние што ќе ги исполнат критериумите за проекти во понатамошниот форумски процес ќе бидат разработени и предложени на листата за гласање за приоритетни проекти. Одбраните ќе бидат финансирани од проектниот фонд што изнесува 50.000 швајцарски франци, што ги обезбедува Швајцарската агенција за развој и соработка, односно Швајцарската амбасада. Присуството на жителите, здруженијата на граѓани и претставниците на институциите, како и нивното активно учество на сесиите, може да даде голем придонес и ќе биде од особено значење за успешно спроведување на форумот и изборот на проектот или проектите што се предложени и поддржани од жителите на општина Кочани. Втората форумска сесија ќе се одржи в петок со почеток од 12 часот во холот на Основното училиште Свети Кирил и Методиј во Кочани.